Каква е смислата на животот? Како можам да имам цел во животот и како да се реализира и да добијам задоволство од мојот живот? Овие прашања си ги поставуваат мнозина. Ќе имам ли потенцијал да постигнам нешто што ќе биде трајно во овој живот? Многу луѓе во овој свет, кои постојано мислат на тоа каква е смислата на животот, години подоцна тие согледуваат или кога гледаат наназад, се чудат. Зошто односите со некои луѓим се влошиле, зошто чувствуваат празнина и покрај тоа што нешто постигнале како цел. Еден спортист, кога бил на врвот на својата слава, го запрашале што би сакал некој да му кажеше уште во почетокот на неговата кариера. Тој одговорил, би сакал некој да ми кажеше дека, кога ќе стигнам на врвот на мојата кариера, ќе откријам дека таму нема ништо. Многу цели ја покажуваат својата бесмисленост, дури по многу години, откако си се трудел да ги постигнеш. Во нашето хуманистичко општество, луѓето имаат најразлични цели и при тоа си мислат дека ќе најдат смисла во нив. Некои од работите кон кои се стремат се успех во работата, богатство, добри односи со луѓето, забави, хедонизам, да прават добро на другите и ред други работи. Луѓето велат дека дури откако ќе ги постигнеш сите овие нешта, богатство, добри односи, задоволство, во нив продолжува да се спотајува или да се вгнездува голема празнина, чувство за празнина, што ништо не може да ги исполни. Да го исполни битието. Авторот на библиската книга, книга Проповедник, дава израз именно на ова чувство кога вели – суета. Суета над суетите се е суета. Неспорно е дека тој имал големо богатство, мудрост, многу поголема од мудроста на луѓето по неговото време. Стотици жени, дворци, градени, за кои сите во царството му завидувале. Најдобрата храна, вино, како и секакви видови забава и хедонизам. Во еден момент тој вели дека постигнал се она што му го посакувало срцето, но и покрај тоа, на крајот тој заклучува и вели «Живот живеен така, како ништо друго да нема, освен тоа што го гледаат нашите очи и тоа што го чувствуваме со нашите чувства, нема смисла. Се е гони ветер». Зошто постои таква празнина? Затоа што Бог не создал за нешто повозвишено. За Него. Соломон вели «И Тој ја ставил вечноста во нашите срца, во човекот». Во срцето ние разбираме дека животот и тука и после е нешто повеќе. Во првата книга Битие или прва Мојсеева книга, Библијата открива дека Бог го создал човекот по својот лик. Тоа значи дека ние сме многу повеќе, за многу повисоки цели создадени. Исто така откриваме дека пред човештото да сгреши или пред човекот да сгреши и пред да дојде проклетството на оваа земја, важеле следниве вистини. Бог го создаде човекот како социјално обштествено суштество, да живее во заедништво и во хармонија. Бог му даде работа на човекот, да се труди, да работи. Бог контактираше со човекот, да има заедништво со Бог. Бог му даде на човекот да ја владее земјата, да биде господар. Што означуваат сите овие нешта? Верувам дека Бог имал цел да ги постави секое едно од нив во нас и да го исполнува нашето чувство за задоволство. Но кога човекот сгреши и после тоа дојде проклетството на земјата, се создаде една непријатна атмосфера за сите тие нешта. Во Откровение, последната книга во Библијата, на крајот на нештата што се опишани за последните времења, Бог не открива дека ќе ги уништи сегашната земја и небо, и дека ќе не воведе во вечноста, создавајќи нова земја и ново небо. Тогаш тој ќе ги обнови наполно разрушените односи со
човештвото, некои од луѓето ќе бидат осудени, прогласени за недостојни и ќе бидат фрлени во огненото езеро. Иеко мнози на тоа не го веруваат, но тоа е факт, бидејќи Библијата тоа го зборува. По таков еден начин, проклетството на гревот ќе престане и нема да има веќе грев, тага, болест, смрт, болка и така натаму. Верниците ќе наследат се. Бог ќе биде со нив и тие ќе станат негови синови. И така, ќе се затвори овој круг. Бог не создаде за да има соодност со нас. Човекот согреши и ги наруши тие односи. Бог ги обновува тие односи во вечноста, која ќе ја помине со оние што ги мисли за достојни за тоа. Да го живееш животот, постигнувајќи апсолутно се, но сепак да умреш далеко од Бог, цела вечност би било полошо дури од тоа да водиш живот кој нема никаква смисла. Но Бог измислил пат. Бог подготви пат, не само кон вечноста, кон вечното блаженство, но дава смисла на животот и тука на земјата, како и задоволство од него. И така, како можеме да достигнеме едновремено до вечно блаженство, до рај? Тоа е обновување на смислата на животот преку Исус Христос. Како што спомнавме, вистинската смисла, сега и во вечноста, може да се открие единствено во обновување на взаемно односите со Бог, кои беа влошени после човечкото паѓање во гревот. Денеска тие односи можат да бидат обновени само преку неговиот син Исус Христос. Човекот добива вечен живот тогаш кога ќе се покае за своите гревови. Односно, не сака веќе да живее во грев, но сака Христос да го промени и да го направи нов човек, ново создание, и да започне да се надева на Исус Христос како свој спасител. Вистинската смисла на животот не се состои во тоа едноставно само да го прифатиш Исус Христос и да речеш дека тој е твој спасител. Тоа е прекрасно да е така. Но вистинската смисла на животот можеш да ја најдеш кога ќе започнеш да го следиш како негов ученик, кога ќе започнеш да учиш се повеќе и повеќе нешта за него, кога ќе го читаш постојано неговото слово, Библијата, кога ќе комуницираш со него преку молитва и кога ќе му се подчинуваш, така што ќе ги исполнуваш неговите заповеди преку силата на Светиот Дух. Ако се уште не си поверувал, или ако речи си поверувал, најверојатно си велиш, ова не ми звучи интересно или задоволувачко. Но те молам да продолжиш уште малку да читаш. Исус ти ги вели следниве изјави. Дојдете кај мене, сите вие кои сте трудите, и сте обременети, јас ќе ви дадам одмор. Земете го мојот јарем на себе и научете се од мене, зашто јас сум кроток и понизен по срце, и ќе најдете одмор на своите души, зашто мојот јарем е пријатен и моето бреме е лесно. Јас дојдов за да имате живот и да го имате изобилно. Ако некој не сака да врви по мене, нека се одрече од себе си и нека го подигне својот крст и нека ме следи. Зашто кој сака да ја спаси својата душа, ќе ја изгуби, но кој ќе ја изгуби својата душа поради мене, ќе ја најде. Сета твоја радост нека биде во Господа, тој ќе ги исполни желбите на твоето срце. Тоа што го кажуваат сите овие стихови е дека ни е даден избор. Можеме да продолжиме сами да го управуваме нашиот живот. Резултатот ќе биде еден празен и бесмислен живот. Или можеме да избереме да го бараме Бог и неговата волја за нашиот живот со целото срце. Резултатот ќе биде еден исполнет со смисла живот. Желбите на нашите срца ќе бидат исполнети и ние ќе добиеме радост од животот што го живееме. И тоа е така, зашто нашиот Создател Бог не сака и ни го посакува најдоброто. Бог да ве благослови, почитувани слушатели. Амин.